почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Последниот рекламен проект, таканаречен нов бранд, на маркетинг агенцијата ВМРО-ДПМНЕ, немилосредно удри по пациентите, лекарите и здравствените работници од јавната здравствена установа Центар за јавно здравје во Струмица. Најавуваа загарантирана плата на почетокот на месецот. Денес сме 22-ри, а плата сѐ уште нема и не се знае кога ќе има. Ги ставивте во заложништво, удривте по достоинството, угледот и честа на лекарите и здравствените работници. Платата доцни, нема кој да ги потпише набавките, нема потрошен материјал за услугите, трпат пациентите. Зарем треба да се шетаат и враќаат пациентите на овие пеколни горештини? Без срам ги поделивте граѓаните и пациентите. Сѐ повеќе граѓани се жалат дека партиската книшка ја користите да ги застарите побарувањата за извршените здравствени услуги. Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје во Струмица ја оставивте на маргините на општеството и не ве интересира како воопшто истото функционира. Пред месец и половина го сменивте изморениот директор. Најавивте освежување, упативте трик до граѓаните кои се чувствуваат подготвени и компетентни да се јават на огласите, ама ништо од тоа. Не сте способни да поставите ни в.д. директор. Сето тоа се одразува на основното право на граѓаните за квалитетни здравствени услуги. Последиците ги чувствуваат сите: граѓаните, пациентите, лекарите и здравствените работници. Го трупате здравството со нови реформи за кои не сте подготвени. Да не заборавиме за бесплатните здравствени картички кои сега наводно граѓаните ќе ги плаќаат. Почитувани, рекламниот проект, таканаречен нов бранд на маркетинг агенцијата ВМРО-ДПМНЕ, проширен и надграден, ги демне граѓаните и во други институции. Во Управата за имотно-правни работи околу 4500 нерешени предмети чекаат освежување. Граѓаните трпат, новиот бранд им дојде преку глава. Господо од власта, на граѓаните им се смачи од вашите рекламни проекти. Време е да се зафатите со решавање на клучните проблеми на граѓаните. Откажете се од непродуктивните проекти и владини реклами.